Денес, 19 јули 2024 година, околу 14 часот, имаме 8 активни пожари. Првиот сериозен пожар е пожарот на планината Серта во делот на целото Драгоево и селото Селце, територија на општина Штип, кој што за жал и покрив вчерашниот дожд не е изгаснат. Рано утрово хеликоптерите почнаа со дејство, дејствуваат до пред малку, но се уште имаме активност на горење. Од страна на градоначалникот се ангажирани повеќе градежни машини, вклучително и трактори, кои што вршат заорување на теренот и правење на така наречени противпожарни пресеки. Оптимисум дека овој пожар ќе биде ставен под целосна контрола во текот на денот. Доколку не успееме, се заканува повторно да се проштири низ целата планина Серта. Вториот пожар се наоѓа на територијата на општина Чашка, кај селото Богомила и Орош и Орошје, каде што за кратко ќе дејствува еден армиски хеликоптер и тоа големиот хеликоптер Ми-171. Третиот пожар се наоѓа кај селото Габровник, исто на територијата на општина Чашка, каде што ќе делуваат два словенечки хеликоптери. Набргу ќе полетаат. Четвртиот пожар е исто на територијата на општина Чашка, кај селото Јаболчиште и селото Дреново. Петиот пожар се наоѓа на територијата на општина Градско, кај селото Подлесно, зафаќа и територија од општина Росован кај селото Сирково. Овој пожар изби вчера, го гасевме во текот на вчерашниот ден. Денес таму дејствуваа различни типови на летала, а за кратко ќе полетаат два ер трактори на дирекцијата за заштита и спасување, како и еден хрватски канадер. Наредниот пожар е на територијата на општина Македонски Брод кај селата Слатино и Грешница, исто така сериозен пожар. Во овој момент немаме предвидено кои летала ќе одат на овој пожар. Друг пожар е кај селото Небрегово на територијата на општина Долнини. И последниот опасен пожар е пожарот кај селото Бадилен на територијата на општина Ново село. Иако вчера врнеше дош, еден дел од пожарот уште е активен и таму ќе делува романскиот Спартан со така наречените водни бомби од 5 тона, бидејќи долу нема жива сила на местото на гасење на пожар и е овозможена употреба на овој авион. Денес вкупно се ангажирани 145 припадници на армијата, распоредени на различни места на овие пожари, кои што предмоку и набројав, како и 55 припадници на македонската полиција, од кои што 30 припадници на единицата за брзо распоредување и 25 припадници на тигрите. Истовремено со нив на различни локации делуваат и 40 припадници на дирекцијата за заштита и спасување. Голема благодарност до сите храбри пилоти кои што учествуваат во угаснењето на овие пожари, голема благодарност и до македонската армија, македонската полиција, македонските пожарникари, како и припадниците на дирекцијата за заштита и спасување, граѓани кои што помагат на гасењето на пожари, сите оние кои што на било кој начин помагаат да се справиме со огнената стихија. Сосем за крај да потсетам дека вчера имавме исклучително тежок настан кога изби пожар во близина на поранешна велешка фабрика и на стотина метри од неа имаше садови, односно плински, големи плински цистерни полни со плин. Повеќе од 80 тона, кои што за стотина метар ќе беа зафатени од огнот, доколку дојдеше до експлозија, веднаш до овие цистерни и еден голем сад, кој што служи за складирање на плинот, има неколку населби, можеше да се случи вистинска трагедија, поради што упатувам посебна благодарност до велешките пожарникари, кои што брзо успеаја да воспостават контрола на овој крак од пожарот, иако таму итно упативме хеликоптер, тој немаше потреба да дејствува таму, но овие два пожари се случија во исто време, додека гореше кај Велес, гореше и некаде во близина на базата на Криволак. Едноставно, условите се непредвидливи и работите, односно пожарите, бројот на пожарите, нивниот обем и динамика се менуваат од час во час. Затоа вечерва ќе има посебен апдейт за новите моменти.